Како се наближува зимата, така луѓето сѐ повеќе се ориентираат кон конзумирањето на топли напитоци. Најчесто изборот паѓа на чајот. Понудата е голема, а доколку се одлучивте за чајот од коњско опавче, одберете плачковички. Ова го береме по реката, по водата што го има и од чисто у башчата, Вртешка, село Плачковица, Вртешка. Оно се бере, те коњското опавче, у август. У август се бере и треба убаво да го набереш и да го исушиш и да се продаде. Иначе, ако го набереш да го ставиш, оно ќе се муласа. За да уживате во шолја чај од коњско опавче, не ви е потребна посебна подготовка. За стомаз, за оно. Кој има камени у бубрези, треба да пие. Како се подготвува? Па како исти сите чајови, привараш водата и тргнеш и ставаш го, после стоја мал десетина минути, прецедиш и пиеш. Оваа билка содржи јаболкова и оксилна киселина, смоли, тамин, витамин С, каротеноиди и горчливи субстанции. Здравствените придобивки од оваа билка им се познати на луѓето, затоа го користат за да си ги намалат здравствените тегоби. Коњското опавче е одличен доколку имате уринарни инфекции, го запира крварењето, а исто така е одличен доколку имате проблеми со високиот крвен притисок, го регулира. А до 30-тите години во медицината масовно се користело за лекување на туберкулозата. Се на сѐ, има многу причини чајот од коњско опавче да ви стане здрава навика.